Ќе ми дозволите сосема накусо да се осврнам на некои суштински аспекти поврзани со значењето и наследството од февруарскиот поход, не само како воена операција, туку и како политичко-воена одлука со која што практично и конечно се овозможуваат условите за одржување на основ за втемелување на македонската држава и државност. Славниот февруарски поход претставува пресвртница во воено-стратешкиот план, после која се динамизираат патот до конечната победа на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Македонија над фашистичкиот окупатор и фундирање на правно-политичките предуслови за зголемување на слободните територии и се започнува со подготовки за одржување на првото заседание на АСНО. Во тие денови на траење на операцијата од 31 јануари до 24 февруари 1944 година била демонстрирана силната и непоколеблива волја, победничкиот морал и слободарски дух на припадниците на партизанското движење на Македонија, изразен со висока политичка свест на борците, но и на населението за постигнување на крајната цел, создавање на македонската држава. Токму затоа оваа херојска епопеја со право го заслужува своето есенцијално значење во нашата понова воена и политичка историографија како маркантен пример за непокорниот народен стремеж, исконскиот сон да стане реалност, да се биде свој на своето, особено што еден од конкретните резултати на партизанскиот подвиг ќе биде уште поширокото, помасовното народно вклучување и мобилизирање за конечно ослободување и извојување на саканата слобода за македонскиот народ.